Јас решение на ова прашање дадов, мислам, уште некаде. До сега ние како политички субјект, тоест во тој момент како Здружение на граѓани, понудивме три решенија. Еве ќе го апострофирам сега само последното решение, кое што сметам дека го дадов некаде јуни, еден ден пред фамозната лидерска средба, каде што потоа како плагијат нашето решение беше представено од лидерот на опозицијата. Македонија треба да ги прифати сите во својот устав на база на реципроцитет, но дополнително истите уставни измени да се спроведат во целост од моментот кога Македонија ќе биде полноправна членка на Европската Унија. Зошто? За да се само заштитиме себе си од дополнителни барања кои што можат да дојдат од Софија кон нас и да бидат упатени во текот на преговорите, бидејќи сепак треба да исполниме и голем број на чаптери кои што Европска Унија ќе ги бара.